Кога почвиме, ти кажи ми. Сега. Чекај да се наместам. Наместено. Леле. Абе, море, еј. Леле, пауза направивме две недели. Шо се деси, море, братучет? Три. Три недели пауза. Ама, види, симптоматично, знаеш, шеста епизода и демек несреќа. Веруваш во несреќни броеви? Ајде да почниме. 6 и 13? Да почниме. Може. Јепа! Шо би рекол братучет, како е твојот извик? Како е твојот извик сега, сега, сега? Да. Ако сакам да те викнем негде, извинете, не, нема да извинете. Демек ова е едниов ентузијаст, нешто јепа, нешто дандара мандара. Братуче, Па влакава од кога е? Ова ти е, батулец. Гледај, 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 гледај. Како да не аскини се. Еве, не, види како ни се придружи. A fly in the sky. Знаеш што е проблем, што во следниве сат време ќе се придружи таја. Ево ја, леле. Одма на носов ми застана. Абе, не да го криеш, море Николче. Што сакаш прави му, ова, опфаќат пола сценографија. Кој што реков, пишеа коментари, поздрав до Владче шеф, одма му праќаме, зашто и најнестрпливо ни викаше фалите со епизодиве и сакаме уште една епизода. Намити, еве ја, и му рековме реновираме, што реновираме, ево, ево, сценографијава нова. Мислам, стара е, од 83-та е, Мувава ќе е присутна, ама имет може да и дајме. Ајде. На мувава? Бохоушек. Бохоуш. Да, чешка е мувава, затоа. Чешка зброевка. Модел 762 е мувава. Кој ќе оди, не, не. Како да се викате? Јо, не, не можеш да ја Не викаш. може. Како да ја викаме, ајде, според ти си вака по дизајнов. Милица. Леле, Мувица, ајде, дали, мувица, мувица, Милица. Леле, Милица. Ево, со Милица сме тука во студиото Тројца. на Нито Цвај. Еве ја, пак, ама бегај мафни, леле. Господе, ова да го, знаеш, да го планиравме, ова не можеше да се деси, теј. Да, ако е зелена, ќе се осеќам како гомно. Во Breaking Bad ја имаш гледано серијата? Не. Breaking Bad не ја имаш гледано. Не. Знам, штета, знам. Многу луѓе викаат дека си глуп. Не. Не, да не Нема гледаш, врска, сега направо тоа пуштиш. викет дека си, ама така, сега тоа е ко, не знам, Зоки Поки да го немаш читано. Го имаш читано Зоки? Добро, одиме понатаму. Добре дојдовте. Временска прогноза имаш гледано? А, тоа имам. Ајде да откриеме све што е нормално да имаш гледано, а немаш гледано или читано или не знам што, па после и за мене. Може и така. Може, бе, да може. почниме? На заболекар имаш видено некојаш пломба сменато, имаш? И, да, да, да. Има. Има. Ама не сакав. Или сакаш? Не, не сакав. Вакцина за... Знаеш кај бев прв пат на заболекар? В касарна. Воен доктор да те поправа. Знам, ти си дете мало. Со што ти ги поправаше забите, со хилта? Со калаш. Седи мирен или последно. И што ти рече, на И грече со куршуми. Анестезија за во заболекар, за Воен? Воен, Да. в касарна е, ќе отргни то осигурачон од кашикара и ќе ти речи, подржи го ова и не паничи малку. Си, ти прави. Нема та, не. Не, не, нема та. Нема та. Не се користат самогласки таму? Што се користи? Опиши ни како е да си да поправиш пломба. Страв се користи со она и толку. Ти стават страв, а на пломбата место пломба трепет. Да. Гледаш, одма се осеќат дека пауза имаме направено. Да, влегвиш во нешто во караулава, кабина. Во Не можеш да речеш дека е ординација ако е в касарна. Кај праеше бе ти пломба на тромеге ондека магаро со албанска граница ти. Концерти сега кај што прават ондека. А, во модерно, Ево, но. гласче. Е, за треперви. Не знам зошто. Свеќица некоја ми има. Шо е работава, нешто во пубертет влегвиме. Сигурно. Или не? Сигурно. Еве и она имам. Како се Бубулица. Стискавац. Стискавац. Тоа е море за кој ќе се гушниш стискавац. Номера, стискавац. Не се гушкам, јас ова е стискавац. Не сеам гушнато во животов. Од ко појдов на заболекар во армијата, се неам гушнато во животов. Ако не помини гласот, ќе треба да ставам она како Стивен Хокинг што правеше. Како штек да зборувам. И долу превод ќе имат. Сакаше да кажува дека тој Тој не може тука да седи да те слуша тука малку. Пауза. Никола Бретучи тот сакаше да кажува дека рецептата за трилече се прави со. Не, а треба да се држам овде, устари заборавив. Електроните излегве од гласов. Јакичко, јакичко. Дали ти недостигаа епизодиве? Премногу. Значи не сум единствен, леле. Да. Да. Од ден за ден. Недостиг бе, опиши го, ама на српски. Публиката се прашува зошто направивме пауза, дали ќе им одгатниме или не. Прашање е сега. Што викаш, да им одгатниме? Може. Мислам дека имат право да знае. Нека знаат. Нека знае јавноста. Нека знаат. Нека знаат. Господе. Ки па и одгатни им, шо? Јас. Кај ме фаќа сега главниот. Бараше намити. Еве бе, сега ќе, устари, па вистина се деси, мојава неверница сакана имаше роден ден и сакаше да и негде романтично. До тој степен романтично што од Стража деме кај ќе одиме Маврово и го фатнавме патот, мислам јас го фатнав патот. И демек на Мавровско езеро да слеземе и ни батлци, не, ловџи, чувари, не знам што, бе, викам, извинете да ве прашам. Локално население. Не мора да се бави со активности. Не, не, беа во униформа. Јас што не одам во униформа или некој заболекар што не оди во униформа по пат. И викам на Мавровско езеро, викат после 100 метра лево тука оди надолу. Малку е патот, али ќе се снајдете. Вози, вози. Ако имавме сачмарка со нас, со дива свиња ќе се вратевме. Леле кај ојдовме. И едно време го паркираме вака количево, мало количе, не е двосет, него е мало количе. Добро. И примено. Само имаше вака во радиусот од 6 километри од нас беше пољана. И дури она паника ме фати, вика. Значи, романтика пуштено на најако. Да. И што беше појако, тоневме помалце, заш Тиквешко езеро, да, Тиквешко, заш бе Тиквешко. Мавровско езеро, како си се повлекло, ние тоа го утврдивме. Леле, и ајде демек да прошетаме, се вртиме, количево точка остана. Некој можеше в газ да не бит, немаше кај да викнеме, не, на кушо. И си тонеше количево? Не, го препаркиравме поназад после, иначе почна. И ако потонеше, што ќе правеше? Пешки ќе се вратевме. Нормално, ќе се снајдиш, голем си, така. Ќе се снајш. Факултети не сме завршвале двајца за така. Знаеш дека сега случајно се погоди темава и тоа ме бендисвит што се изненадвиме во подкастов, заш друг концепт немат, освен изненади ти. Да. Да го изненадиш ближниот, се вика. Така друг работен наслов тоа беше, нели, на подкастов. Нитро Цвај што се вика. Да, да. Знаеш, преска за што си мислев, тоа ми беше поентава, се погоди муабетот. Преска си мислев, на пример, партнер, девојка, сопруга, не е битно, сопруг, да те изнервират, како да му го прославиш роденденот, ама да му е, знаеш, ем да речит, ем да немој да речит, еј, не ми направивте, заш ме мразите. Значи да му го прославиш, добро, добро. Да мора да е присутен и да присутна и да учествуват и се, разбираш, да е по протокол, ама да му е малце она цимнато кој шубе. Ако те имат ептен изнервирано. Например, мене мојава животна сопатничка, така ми го прослави мојот роден ден на 1 октомври. Значи, ојде поклон да ми купит и се впука со точакот до таја мера што јас не знаев која е поентата на животот. И уште не ми е баш јасно. Не ми е. Ама се врати, вака. Така? Не, не, се си е регуларно. Ама знаеш она чувство, оно ти текви кона некој благ, она трилер со благ хорор, кој ќе те изненади нешто, кој, пример, гледаш, гледаш, За поклон и рана се ти донесов, концентрирате, така? Се концентрирате и само нешто вратава ќе лупнит, пример, наеднаш она во филмов. И ќе ти направи вака, она, шубе да ти е. Дистърбенс малце. Да, и сад ти знаеш дека филмов нема да е она бед филм, ти текви. Да, да. Ама не убо ти е. Е, така е ова, отприлика. И сега се мислам што да направам јас, на пример, за возврат, зашо не можеш да не возвратиш Може со една иста идеја? мера Една идеја, може? внимание. Мислам дека имам решение. Ајде, повелете. Значи, од сабајле, кој ти е роден ден, ќе речеш: „Денеска ми оставаш мене се, децава ги носиме кај што ги носиме.“ Косово. И да, Косово. Да видат и тие шо е независност. И Деца се, о, бо, леле. Не реков дека Леле, дај ми рака, молим те. Биди со мене, биди со мене. Дали слушна шо рековме? Да. Вие што имате деца, за да се осетете. Ако сакате да ги научите децата да се борат за независност, прво што ќе направите, ги пуштите сами на викенд во Косово. Косово. Значи, респект за Косово, немам са јас овде ништо против. Овие главниве ќе си се договорат за тоа. Али чисто како пример. Аха. На три дена, да не ми да наеднаш и после, И после нека возат. А, ако имат конфликт? Абе, конфликти ќе имат секогаш во животов, како ќе научи. Што сакаш ја ми кажеш? И, на пример, ќе ја бусташ цел ден. Дека све е во ред. Не, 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 не. Дека денеска таа не треба прави ништо, треба само да уживате, дека ти ќе готвиш, на пример, вечера. И секако дека ќе се навие една идејава и ако рече да учествувам, значи не е ти со скутниче, Значи, не со е се подготвена. и да ја направиш макарони, ама да не се досварени. Тие се тука почната и ти да вика: „Абе, рецептава, таман, со сирење, со што било.“ И ама да не се досварени, да не се. Макарони, бе, дистербенс да има. И кој ќе ги пробат, на пример, кој ќе рече: „Шо е ова?“, да ја рече Брат, само со ваков пример ми звучиш ко никогаш да ти немат љубената згрешено во животов. Не знам, некако многу софт ми е некако примеров, не знам. На пример, Ама не тоа знам. ќе речеш ти еден-еден. Абе да, ама еден-еден, ама знаеш како е, голов ко да ти попуштиле, е некако. Треба и да е, гледај, ти сега седиш и идат, на пример, здробена целата, зашто се борела поклон да ти купи. И сега знаеш какво е чувството? Чувствово е Обострано, двострано. Значи, не знаеш кој пат да го фатиш. Как, шо и да одбереш, губиш. А шо губиш, плаќаш. Разбираш? И сега, ем да, ако се налјутиш, ти вика: „Чекај, јас ојдов, мислам што ми се деси“, разбираш? И јас емоции имам, чуда, ова, Чуда. Разбираш, и ми викат: „Еј, оди пречекаја“, ми се јави родител цртичка старател, ми рече: „Пречекаја, на болница беше.“ Јас викам: „А, by the way, среќен роден ден.“ О, викам, вака, ако почвит годинава, кузнит колку ќе е прејако. Да. Леле. Она. И? И ништо, зедов фаза и нула, лижнав вака чисто за да ме надкренит малце. И сега гледај ситуацијава. Еве, вие сте попаметни, пишете коментари, кажете што е паметно во таква ситуација човек да направи. Да речиш: „Не ме сакаш и не се жртвуваш за мене“, ќе гориш во пеколот, заш е невистина. Да. Разбираш, Да. тоа е тоа. Не можеш. Макар што и во пеколот веќе се на соларно префрлени, пошто со горење многу на екологија ги мавало. И, Тоа преска ми текна. Но паметно е. Еко-френдли пекол. Да, еко-френдли, грин пекол. Грин пекол, она е такво. Значи, не можеш да се налјутиш. А да не се налјутиш, испаѓа дека не ти значи. А, леле. А? Имат логика? Има. И што правиме сега во таква ситуација? Милице, шо викаш ти? Ева сега, на чаша На вода. со вода ми се. Напи се слободно. Види, О, како море. го изврте кругов. Ова која гнаса е, што сакат си правите? И што би направил ти во таа ситуација? Не знам, збунет сум сега. Е. Ти Ете, тоа а што направи? Ништо, постоев. И уште постојам, еве. Од на роден ден овде дојде. Да, директива. Јас не можам поќе, постојам три Со ползење идев, пошто денеска сме, ево веќе, кој сме датум? Веќе сме седми. Седми сме? Седми. Да. Да, гледаш, колку е јако? Не ни пратам веќе што се дешаваат. Актуелности. Една недела сум во заблуда, братучет. Една недела. Сега како што ми го И од префрли мене, сега, од и јас ќе сега, сум сега една недела од во сега заблуда. Размислувам што да направам за возврата да е дупло појако. А да не ја скршам глава сега, на пример, зашто ќе немат смисла. Зашто ќе ја скршам глава, нема видам Нема. присутен на настанот да посведочам. Предкосто да ги видам згодна да направиш резултати. нешто. Не со точак, со ролери да се скејтборд нешто, ама колцана да не дихтовет. Да и речеш, еј, абе, окей сум јас, еве овде пред Костозглобна сум. Тоа е море среќа, во несреќа, таму да направи. Зашо овие немаат она тину, нину, со ќе дојде, ако дојде некој, ќе те земе. Да, да и речам, на пример, поклонот ми е в раце, оди во Костозглобна, подигни ги. А јас сум негде, Маврово, те чекам. Покрај езеро. Црн хумор вечерва малце така, ама што да правиме, многу ни тежеше на душичето. Да. Тоа се тие моменти. А, имате една новост? Јас се сложувам за ова. Кесиве дека треба да се најлончињава за пазарење 15 денари. Знаеш од која причина? Прво е еко-френдли, факт е тоа. Јас мислам 100 евра треба да е кесе, Да, брат. И кој ќе оде, на пример, кој ќе видам на каса чекаш и сега кутија цигари или не цело пенкало купено, ова само. 100 евра, батулец, да е кесе, знаеш што ќе се Едно кесе дај ми за ова и ова кутрава и вика да ти го наплатам, е, па не, е па добро, еве. За ова кесе. Нема логика. И ќе одиш и после ќе го фрлиш надвор. Батулец, 100 евра да е едно кесе, најобично од оние одма што се кинат. Знаеш што ќе се дешава? Disturbance in the force ќе има. 100 евра да е кесе, ќе имат лепак за дување кој што си поштоват, тука не навлегвиме, ќе немат кесе. Кесиња ќе дилет, бе, брат. Разбираш? Ќе речит, брат, имам кокаин 100 тони, ова белово многу ефтино цената му падна, немаме во што да ти го спаковаме. Ако имаш кесе, дојди земи си. Гле колку е, а? Пазарна парадигма. Е, ама ќе дојд, кој ќе дојд со кесе овака како овој, нели, времево ќе се вратиме ко пред не знам колку години било овдека, Пештанци, на пример, Ко немало кесиња? Да. Па реално, али парава кога немала таа Па не пред вредност, многу, пред 30, еве да Добро, речеме. да, па 30. Можда и И 50. 37. Да. Еве, И и пол. Пештанци, на пример, ќе ги земам нив или од Трпејчани или покрај езеро, кило риба ќе одет, на пример, не знам, Лешани за килограф. Размена на стоки. Добро. Е, и ти ќе одиш продавница Добро. и да купиш леб. И сега ти размена на стока, ти си комичар. Ако не ја насмееш она на каса, ќе јаеш курдента. А мислиш таа ја насмеам дека ќе ми дај нешто? Размена на стоки, ќе ти рече 2 минути материјал да ме насмеш, ако сакаш, тоа ќе ти е, на пример, за леб. Материјал ќе ми речела. Ќе ми речи, та бе, што правите со тие глупостите што ги тресите Нема само. леб тогаш. Е, нема. А овие што се без кеси, ле, жими се, тоа ќе го промес. На времето кога ќе крадиш Петровки, кај си и овде. В мајца. Да. Се враќаш со 20 јајца сега за Шубо ќе Велики би ден. тука едно 2 кила белвици да си ставиш. Цут маиче. Полуживи, вака. Е, не, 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 вака да ти килјоко ти на мекето. Убо било. Невестиве кои ќе носат овде во близначкиве да со опашка на вака. Да, јако е. Преубо ќе е. Имаат момент. Замисли дека ќе дојде за некоја година, па и не е толку лошо бе тоа, секој ќе се труди да е најдобар. Граф, ко за 200 евра некој најак, овие белвици веќе ги тренираат, ќе ги хранат со не знам каква храна и ојш ти денеска. Органски граф, растен во услови на занес. Да. Тука со пародија. Собрани во селово, зашто имаат еден мит, што не знам дали е то проверено, ама го имам слушано дека постои, вика дека ако им зборвиш на растенијава, Го имам дека тие ептен му е поубаво во животот. Ако им општиш. Ако им обрнуваш внимание и, знаеш, исто како што и жената е еден цвет и ако ја обрнуваш внимание, таа ќе цути. Разбираш? Како се викат господинов во материјаливе што го имаш од накале? Што зборува? Господин Плевнеш? Да. Кај него цвеќава какви се? Кузнит какви се. Тој цело, тој ако им обрнит внимание, батулец цвеќево готово откорен, ќе се откорнит само вака ќе заменит негдека, кај што ќе ќутат во фамилијата, очи што не ќе сакат да си видат. Тој само добро утро да ти речи, тој ќе трајт 75 години. Добро утро. Така викат. И го поштовам и го ценам човекот, знаеш, си знаат да кажи, те разбираш? Стилски, На пример, фигуративно. да речи добро утро комшија, тој ќе речи во миговите на бескрајни можности, еве ние двајца, о соседу ближен. Значи, уште немат кажано кој учествуваат во дејствово. Да. А пола сат траи. О соседу ближен, ние се сретнавме во овие беспаќе кај што скали често се прават, но мајсторите за тоа најдобро ќе срочат, а ние двајца ќе речеме само Добар Добро, ден. Добар ден. Леле, батлец, Абе, кај што сме кај цвеќава. Ама ако требаше да му кажеш: „Извини, комшија, јас имам една приметба. Плаќам години, а лифтот мене не ми работи.“ Тоа колку ќе траи, рачунај. Не е убаво, брат, со поет да живееш. О, бо, бо, Она цвеќано имат, не знам дали знаеш, Адам, плачит. Ако го чепниш или ако осетит некој негативен вајб. Ам како да не плачит, море, Адам, како да не плачит. Значи, да, замисли ти во рајот да си, во рајот да си, се што ќе ти е погодено на душичето да можеш да си тераш, да си чиниш, да си правиш, и оп, наеднаш едно ребро помалце и нами ти партнерка. Што нормално, веќе одма си 50-50 во фирмава. Да. До сега 100% ти беа акциите. Ако едно ребро, на пример, тоа би било некој друг пол. Среден. 33 на 33 ќе дојде, нема да е 50-50. Да, така, така може да, и браков да е триполен. Триполен, да, и ќе се склучи во триполи. Дали се земате вие, кренете рака двајца, ако е двајца, тоа се замисли бе, замисли бе. Да, маж, жена и трето лице, еднина. Еднина. Децава си се друго, не ги чепкаме децава. Нема што тие уште не знам. Уште еден пол да имат. Па, ево, и да не е американец. Ево имат, сега имат ит. Сега имат, не знам таму, веќе не ги пратам, излегвет. Е, една логика кај, леле, ова, кога го видов, многу, многу ми крена нерви. Супа за тројца. Шо е тоа сега? Како ќе изреагираш, бе? Супа за тројца? Да. Обично, супа, примеројт, четворица. Символика е четворочлено семејство. Или двајца со двајца си ги викнел на гости, ги мразиш и зато супа ќе им дајте. Супа за тројца има. Ова, супа ова, за знаеш, тројца, прво, значи до толку ги мразите, што ги викнавте на гости, тие си мислеа наручек ќе дојдат, а не, вие планиравте само супа да им дајте и то за едниот да немат. Е, до толку. Еј, кој ќе му направи со, кој ќе гребни со она, со кутлачан греб. Да, за тебе едно фиде ќе ти дајте, ќе ти дајте Виолета. Може чај да ти направиме. Јас знаеш што мисле, прво што видов, демек, аха, чекај, супа ќе направам, кој ќе си настине да јаш супа нормално. И дали јаш стварно супа кој ќе си настина, па, бе, да, братуче? Реално. Јаш супа кој ќе си настина? Да. И толку. Добро, ме интересираше, чисто само заради досиево. И од, нели, од нас видам демек ова, она, за три особи. Јас реков, ова или е за швалерај, или оние европскине варијанти што се, ти можеш да си единка, значи немој да влегвиш во бракој, мафни ги овие, и кариера во изгради си, а пак остани време, разбираш, битна е сега да се изградиш ти како личност. Ме разбираш? Супа за тројца имаат логика, ево, да побараме логика. Значи, супа за тројца имаат логика ако сте двајца, па еден сакат да си притурит. Ценим, поштуем. Но не верувам дека некој премногу би се грижел за нас. Супа за тројца имаат двајца, пример, ако се и на едниот егото му е до та мера големо, што мора супава да е ко за тројца, за да се осеќат испоштован. Ама или да те запознам со, како му иде, да те запознам со, сега знам дека нема такви запознавања со швалеркава или со швалеров, ама во случај, разбираш, ќе ни дојде на гости филјан човек, на пример, и тој ќе сватит заради супава. Е, то сакав да ти речам следно, да јајме супа, ама земи за тројца, за случајно да дојде некој. Макар што Која е таа храброст, море? Сој, а да се разбериме, логиката, сите знаеме одма шо е, значи за да купиш две супи. И тогаш ќе ти се за шест и ќе мораш да ја дојаеш. Ем две си купил, ем гостиве. И за месово, за компириве, после туки. Нигде. Е, нема, тие се за четворица. Супа, да, броени се. Месо се за четворица. Броени се. Кој ќе отвориш кесичка на вака, во вода кој ќе ставиш компириви и месово, и тоа е за четворица. А знаеш што е најако? Само такви... Абе, опервење, бе. Само такви некои работи ко супа, на пример, се бројат за колку души се. Аха. Ти текви, на пример, за еден. На пример, ти кој ќе купиш Орбит мастики таму, не пишит за колку души. Не Или пиши. пол кило кикирики, не пишит за колку особи се, а за многу може да се. Значи, така, Кој ќе ти избрсат влав ако некој. си цела слава можеш да поминиш со Со 500 едно грами. пакетче по една кикирика на секого и Ам тоа е символично е, море, се не дојдовме. Влашки вакуумирани, со туткано, туткано, таму немаат 500 грама, ама пишит. Пишит дека имаат, а ако пишит, значи готово. А, и кој ќе ги ставиш на вага 470. Ај дупни о кесено го на еве 500. Ке ти да, еве ти. Да, шо е проблемот? Неосновано ти е бунење во деме. Гледаш влашка вага, ако го дупниш кесето, појке тежи. О, ба, ба, ба. Поздрав, влашка вага. Ам шо ќе рече, а ти ти е во подкаст, сега пример некој власи ако направат подкаст, исто ќе не хейтет нас, ќе речат, е неко вас, само се расфрлјате. Покриен микрофонов. Да не арчи многу. Да. Овие на пола копие. Покриен микрофонов, не, на микрофонот од комшијата се снимет, пошто тој да не се арчи, разбираш? За старата комшивка имаме, ќе прекажи таја. Да, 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 да. Тој ги кажви фориве, други му ги сниме, тој не влегвит, брат, во инвестиција. Абе, а влав, шо би однесол ти ако си влав? Еве, за роден ден што спомна. Брат, јас ако сум влав, нема чо да носам некаде. Да надеш. Неш какво клето има да бидам? Честит роден ден. Кој бе честит роден ден, само вака ќе му на... Ки готово. Ки нека знае што му мислам. Тој нека се потруди, цртичка таа, цртичка тоа. Нека инвестират во себе, нека дознаат што му мислам за роден ден. Да му купвам. Дај бе, дојме негде на роден ден. Јас немам бидено на роден ден кај власи, кај влафи, не знам како е. Па но... Сега дали си ти свесен шо рече? Неам видено црна боја што е бела. Не, ама не. Неам видено на роден ден кај влав. Кузниц заш? Може да славе ден, Немаш видено. Имам видено. А, сам ќе се поканам, море. Аха. Кој има следен роден ден да си се поканам, ак сакат крушје нека е, таму ќе дојдам. Крушје најубо е за роден. За роден, да. Ти е тебе посебно влав ако си ништо нема. Продавница нема на 100 километри радиус нема. Или Ресен, или Лескоец. Или Никарагва. Не бе, Лескоец имат, не зафркавај, ако ништо не, друго. Не, блискава. Ако ништо друго, што би рекол нашиот почитуван Зоки Донев, барем он дека од задуша имат останато, ќе покупи. А не заебавај се, пакетче смоки е пакетче смоки. Без разлика дали е на тацна или на плоча од мермер, спаковано е. Така, имат логика? Да. Синкир рафтоно наму во продавниче некое селско во Брежани, почи се од плоча мермер на гробишта. Си правиме отворено. Аха, не, не. Може да ви звучи тоа морбидно, ама што да правам сега? Така? Значи, ќе тргнит, ќе земи. Што рече, не бил на роден ден кај влав, ќе ме чудеше ако имаш видено. Ќе те прашав кога си помина. Што ви изваја? Љубов. Ни изваја. Единствено, брат, влав што ќе истајт, ако му поиш на роден ден, е муабет. Ќе ти истајт муабет, ќе рече, еве ги овие. Едва и чекет некој роден ден да имат да се мачит за да му одет покуќи, да му не знам таму шо. Имат моменти. Не, мора да се обесиме негде. Некој што имат влав, тајно, неспремен да го фатиш. Мислам, тој спремен. Спонтано, демек, дојдовме од Кабловска сме, ние да ти наместиме без пари интернет. Само дај ни дата на роđење за договоров ни треба да го потпишеш. Разбираш, демек, нема врска, ние ќе го испитаме теренот. Кој ќе дојде роден ден, тара, дојдовме ние. Да. Со кесиња од дома, да приземе од Е, тоа е многу јака наградна игра, требите. Ево е повик до супермаркет, некој опасен, да имат пакет производи, ама знаеш какви најубави. Ама за да ги добиет, мораш да поиш кај влавов и да му направиш, да треби да дајт нешто. Локум, нешто што без оре, ама локум. Абе, прашина од корнизот да ја собери, да речите, ево, повелете, ама да се наканит, разбира, ама да не знаат нормално. Зашто ако знаат дека ова го давам, то добивам, одма ќе, она, да не знаат, пример, да му речиш, не, среќен роден ден, што ќе се напиеме, што ќе частиш, нешто. О, знаеш, да имат оној моментон, и после кога ќе му, веќе кога ќе е во делириум, кога ќе не знаат, кога ќе речит која е поентата на овој проклет живот, зошто јас овдека, ле, знаеш, и да му речиш момент, и пример ќе му ја испееш Jingle Bells или не знам што е. Така новогодишно ја звучи и ќе му речиш пакет производи само за вас. Поздрав до спонзорите. Ле, ќе го збуниш. Имат јака логика. Аха. Аха. Да. Иначе и во викендов сме во паблик рум со Брачедов, тоа ќе заборавев и да ви кажам, да ви кажеме. Ќе ви преако. 9-ти, 10-ти, сабота, 21 часот, се враќаме у Скопје. На старото познато место за стендап, паблик рум. Јепа, со Братучедов, ќе си газиме, бе. Кој не е Скопје, мојме од овде организирано да трниме сите. Со Успат како што поминвиме, од ондека од мешаишта, Дебрцана, Ботун, натака веќе, не знам, Пресека, Стража, све Гостивар, Тетов, све собираме. Со автобус и натака и овој организирано. Автобус рековме од Галеб да земе. Све е то организирано. Со дистанца, со све. Видете си на Инстаграм имаме објавено веќе на све. Познатиот број, Жура ги очекува вашите повици. 075 283 066. Ова е мала реклама, ќе речиш. Да, заш ние сме спонзори на емисијава, зато. Тоа е. Да, пари се фрлени. Да, реклами. Одиме после џинглот, продолжува емисијата. Рен, тен, та, пареден, тон, са. Турури. Тун, дури. И такви беа џинглоите на времето. Шо имаш следно, ама како да речам за тема, ама како прогноза да го кажеш, можеш? Како прогноза? Шо имаш сега следно, да, како ама со ентузијазам, со како све. Прогноза за времето? Да. Почитувани дами и господа, не очекуваат прекрасни моменти, исполнети со врнежливо време, кое што е извонредно за да се проследи овој прекрасен подкаст Нитрот Свај, во кој што следно ќе зборуваме дека диво прасе се капеше трпејца. И дождот не му влијаеше, демек? Не, тоа беше пред дождот. Тоа беше, бате, ко за Оскар. Тоа беше за номинација. Дали го виде клипот? Да. Го виде? Да, да. Што си рече првиот момент? Не се заебаваме, by the way, за тие што не знаете, што не сте од оваа локација на нашата држава, значи што не сте од близината на Охрид, а веројатно сте го гледале клипот. Ако не сте го гледале, диво прасе ојде на плажа Трпејца, се искапи културно, го спружи пешкирот, си легна на лежалка, нормално ова го додавам ради комерцијални причини. За прасето. Тие работи, ама си се искапи, си се све и си замина, бате, со осмех, со една боемчина, едно. Свињарник. Ке речиш ама ме, како господин. Види го, море, ко некое прасе. Прасе, поголеми прасина имам видено што се капат, на пример, в легвид и ни срам, ни намус, што би се рекло вака. Ни перде. Ни перде, ништо. Што не знам заш перде треба да имат, ама добро. Влегват батулец да се искапат. И то не било каде. На пристаниште, на пример. Со сапун. Која година сме, брат? Може да ме подсетиш вака? Разбирам, на пример, да е 45-та. Ами тогаш немаат логика. Тифус, холера, не знам, дифтерија, тетанус, хараат низ републикава. Хигиената е на завидно ниво и, значи, едноставно невозможно е, немат услови. Разбирам во тие околности, разбираш, германците таму, бојлерот го им е окупирано германците и немаш каде. Ама и сапунов е друг тогаш, не пени толку, се растварат, пошто не пени ти сапунов, ќутит. Ќутит вака, разбираш, ќутит, ќутит и ќе се искапиш, ќе се она, заш тоа е тоа. Ам што се бричет, ќе речет, во воени услови. Се бричет луѓе, нозе бричет и на камено. Так, так. Абе, и то не се влакненца, на пример. Дај за капење да се задржиме, житиме. Не, не. И ти одиш на плажа и газиш во Братуче, дали можеш ти мене овој феномен да ми го објасниш? 21 век. Еј, се потресовме сите, јако беше стварно, дека прасево си влезе, си се искапи. Ама чекај, бе, никој не го праша прасево како се доживуваат прво, да не осудвиме ситуацијава. На пример, да му речете од кај сте. Можда тоа е Вие, на застанување. Господине. Можда е дојдено тоа од чиста љубов, научен проект име, сигурно нешто. Ко сега Милица, на пример, да мувава. Салто да направи или колуг напред. И ти, еј, ќе речиш, тоа е исто вака шокантно, ама ќе речиш, заш? не знам кај е муабетов натака. Батулец, мене не ми е јасно. Значи, прасулецо си влезе, си се дотера, си се све и тоа е тоа. У бајна. И сите превозбудени, од друга страна сакаме да сме во контакт со природата. Е па намити. Тоа е да, ама треба праша сега дали е прасево се уште тука или е можда бидено. Никој не се заинтересира, бе, Никој викна некој на гости. Избори се да е да се сликет овие што се сите кандидати, рече еве го прасето ние за нашата партија. Тоа е, му реку, ќе се јаболка речи. Без пари ќе имаат. Ќе, не знам, агендиве шо им се сега. Така иде ти избори. Без пари, о, бо, бо. Или, не знам, по кафаниве ќе може да влегвет сите без разлика. Или вегета ќе имат за секого. Или вегета ќе има за секого. Значи, тако можда друго не само за нив двајца да не е себично. Можда ќе немат шо да посолиш на трпезава, ама вегета, батулец, ќе им има, спиете на вегета. Тоа идат следно. Друго е. Ама не, да, ево, да размислиме конкретно. На пример, тоа значи прасево кога ќе ти дојде на елитна плажа, заш да се разбериме сега, Да, сепак не ојде даљан он дека. Не, не. Шо не ојде Грашница да се искапит. Не, така, заш знаат тоа море, можит прасе вепаре, ама знаат. Да. Ојде на најелитното место, да се разбериме. Во Охрид, Струга и пошироко, пограде, сите градови. Никој, ама никој не се слика со прасево. Трпејца е македонското Сен-Тропе. Не знам зошто Сен-Тропе треба и македонско да имат, ама Ама е Трпејца. Да, на пример никој не викат, не знам, еве да речиме Од година даљан Пехчево е македонскиот Чернобил. Никој не вика за такви примери. Не, само за Монако и за Сен-Тропе имат примери македонски. Така. Не знам. И сега гледај, си се искапи, сите потресени, демек, еве, див звер дојде тука да се овде ни узурпираше на плажава која што легално е изградена. Да. Немат шанкој манкој нешто за да дојде тој прасичов. Ако имаше шанкој, кој ќе распукаја со клоци, море. Вепар нечесни. Муштериве овдека. Луѓево. Ама не разбире, тоа ми беше поентата, дека тоа значи ти да си во контакт со природава. Да си во контакт со природава, значи, на пример, не знам, немаш каде, оиш да извршиш нужда вон населено место, нормално, мала нужда, заш не можеш појке да издржиш, заш колку сакаш издржлив биди, бешика е бешика. Тоа е ограничено. Збират волумен, колку што Ограничено збират, е тоа. Да. Тоа и е сензоров ограничено. После викат. И оиш ти таму и да те направат комарци, ама знаеш што те направат? Значи, кога ќе се вратиш од таму, другариве да не можат да те познаат кој си. Е, тоа е да си во контакт со природата. Или, на пример, да чепнеш земја. Заш тоа може да си во спа контакт. Центар немат во природава, на пример, еј, колку е прекрасно, и оиш. Не, имат шкорпија во природава. И ти ако оиш, таја не бира по возраст, пол, раса, По растојание. Етничка припадност, не знам, верски убедувања. Ако си блиску, Не, таја гледат можности. Или проблеми. Прилика. И само ќе ти направи фака сакта. И тоа е тоа, ќе те скини тука во појма. Кобра да видиш, таа е смирена и гледат и само ти ако мрдниш, та ти прави фкц. Прво ќе се исправи. Да, да ми го имаш фатнато патов. Ќе се исправи. Да, не ми изгледаш ко за овде. Ќе голтнит лопатка за пинг-понг од оние што се за да е, она, за цела да е. Посериозна. Да е вака. Дан го имаш грешено ти, Аджиба паше. И вака те гледат и ти викат, мене ти ме. Мене ти ми преш филмови. И плюката да одеме. Со она. Проби да плюкнит мангупски конја, знаеш, порано што плюка. Мангупски беше порано плюкниш вака. Не знам би. И ќе ти направи само. Тоа е природа. Кој си го бараш? Тоа е природа. Најаки ми се, кога ќе речат, ние треба да сме што е можно повеќе во контакт со природата, и кога ќе го речи тоа, на пример, на телевизија, му се чинит како демек, да, Се околу природно, има човек што е задолжен за да ги кастрит овие гранкиве. Јас кој ќе одам на прошетка да не се запнам таму на новото блузиче, да не ми сметет. И, на пример, ако излезит смок, нешто, ова, она, и си имат човек за тоа. Да си го опери. Тоа е во контакт во природата. Да си го опериш. Да оиш до Смоларски водопад за да си во контакт со природата, ама патов да е поплочен. Тоа е. Не батулец. Ваерлес да оиш, тоа се вика така. Смрекав гаќи да ти влези, тоа е контакт со природата и да ја памтиш. Или пијајца да се обесит. Пијајца да се обесит и вака да те исцицат, она, да те, не знам. Тоа е во контакт со, не знам, ебе, мали размисли. Или некни, на пример, ко се враќавме од настап, од стендап, од Битола. Ко не спука магла на ѓавато, ко не можевме ни пешки да поминиме, а камоли со моторно возило. Од Б категорија. Кај што немаше ни црта, ми се чини сите наркомани од светов беа собрани и цртине од патон и шмркани беа, не знам. Нигде дзирка, ни продзирка. Ништо. Намерно да го прави тоа на некој да сака да те заебава. Македонија пат ги има ја поминато лентине, ама со црно. За појако да е. Разбираш? Не, тие се за гледање, уште флуоресцентно да му го фрлиме, посебно се фрлело тоа, ама заврна и овие дечкиве да не се воденет, пошто знаеш. И да бе, да, пак са криза е со ковидов, кој патуват, кај ќе одиш, море. Да. Снаоѓај се. Да, и на пример да се јавиш, да се пожалиш, ќе ти речет: "А мглата сакаше да ја скршиш, кај оиш, не гледаш какво е кризно време, во?" Тоа ќе биде логично објаснување. Побрзо ќе стигневме да трчав јас пред кола. И ако се мавнам, аха, не таму. Да. Добро, со леви жмигавец. Или ако се јавиш да се поплачиш, ќе ти речет: "Ам ВМРО шо праја?" ВМРО шо праја 11 години? Кај беа цртите? Разбираш? Да си ВМРО кој си замина и цртиве од патов вака ги собраја на лакто. Ко кабли после настапи, разбираш? Пожарникариве кои вака ги собраја и ене ги стојат онаму. Чекаат нови моменти. Поубави времиња. Поубави времиња за кога ќе дојдат на власт. Ако не гласате, ќе ги вратиме оние во агендава да оклае. Да, ќе ги вратиме цртите на сите патишта. А замисли да е така. Ќе ги бацам. Ќе ги гадам, вака, лен, ле, шуба лента, овај. Леле, еј. А? Поздрав, ВМРО. Поздрав. Да. До сите. Кој ќе ги, да. До сите, поздрав. Немој ми са. Абе, почна кампањи да ми вртиш во подкастов. Не. Ова е море нитро цвај, немој да си играш играчки. Само ако сте ги вратиле лентите кои ќе одиме за Битола ние. Ќе се вратиме после со пола кола негде. Што се деси? Не знаеме. Камен имаше на патов. Не знаеме. Не го видовме. Провалијава, та брат, тука си јас била, викам, не, аха. Ово, полжав со бело прање, нека поминит вака, бар нешто да обележит. Да се остави за не, не Колку знам. згазени животни имаше. Од секој греота, мислам, не дека сакам да се Не, не се стварно е кефаме греота за да тоа. изгледат. Го кажвиме како Леле, деме неверојатно една е. мрежа некој да појде да ставит мрежа, што да ставит бе, да не што е нешто небитно што стои в двор, покрај патот вака да го закопет и животинчево да сака да избегат. Јас мислам Небитно тоа дека в двор на секој што седи. 400 метра да имат. Она, ле, луѓе златни, еј. Охрид, Битола, дивечот, ојде. Кој дивеч, море, мачиња се. Ја, имаше, што видовме. Ќе ги видиш какви се, ко од на англиски да се враќало. А, Ко со она, мачки. знаеш што го носет за поликовно. Страшно. Оце наградна игра да има, треба Анима Мунди да си се вложи, да рече тој што ќе му речат направит мачкава мачиња и што ќе успее да ги држи два него 2 месеци, 300 евра ќе му дае. Знаеш што прават, море? Земи ги, ќе се породит, ам нема што да му правиме, ќе ги фрлиме. Ме тебе кесињата, ако се 100 евра, имаш од секое кесе по 20 евра храна за тие и готово, нем кој ќе ја ојд после. Мислиш ќе акет тогаш по патишта? Не. Ќе имат за све, еве. Што за чудо, Предизборна кампања, еве, сакаш сега да направиме? Шо би направил ти за Македонија сега ако имаш шанса? Еве бе дуел, јас ќе ти хейтам она после. Шо Еве, имам шо би направил? Па ти Леле. немаш право, одма ќе ти почнем, одма. Ајде, Море, бе. ти немаш право да бидеш избран од ова. Аха. Нема, шо ќе направите? Морав малце. Еве, немате програма, немате идеја. Ништо нема. Што беше програмата прееска, бе? Леле. Втора програма. Не, имам. Тоа беше програмата, кесе. Е, кесе. 100 евра. Еве, кесе во 100 евра и тие што фрлет животни, ќе им дајме субвенција, ако не ги фрлет и ако ги чувет в двор, в село, кај сакет, по 200 евра месечно. Да, има и трето маче. Порано со дете беше така, сега немат смисла веќе тоа. Не, па нема. Сега има и трето маче. Ако немаш ти, имат комшијата. Ај, шо имаш контра на ова? Има и трето маче, шо имам контра на тоа? Да. Да. Трето куче. Папагал трет има, ако сакаш. Змиј чувај. Ево, не знам, на пример, не мора да се рециклират, може сето тоа да се употребит како суровина и да се направи пластична куќарка за твоето трето маче. Еве, ти ќе го чуваш, јас ќе ти го вдомам. Иначе имам трето маче. Покрај Ацо, трето маче имаш. Цузе. А второво кај ти е? Чекат на виза да добијат. Доби виза. Една лисица дојде и селеничка му даде, или не знам, волк можда што и да беше. Виза, дојде му даде. Лисица од амбасада и го Како што беа овие животинчињава што ги гледавме, мене константно некој в двор ми фрлят маче, ама со некаква дисфункција, со нешто што, на пример, што немат. Комшиве со мачки почнаа да фрлят. Да, бе, да. Иде ти, сега ти кој ќе го видиш маче во такво, ако го фрлиш, чедо златно. Тоа знаеш кај ќе биде онде, зашто ако му направиш мрч бе, и то е збунето, пошто, на пример, на Ацо пола мозок не му функционират. Ај избркај го, кај ќе го избркаш. Жити се. Нема те свати што сакаш да кажеш. Нема. Ти му викаш, хото, хото, тој Аха, тој гледа. Мяу, мяу, Да, мяу. толку, толку. Другово. И ти ќе изгубиш пола сат во животот и на крај ќе му речеш, у, ове седи, ајде. Да, од три мачки една да склопиш, пак нема би тото. Пак нема да е она комплите, да речеш, е, ова што имам праено. Абе, ветеринари што сакате, дојте, пробвете, џабе. Со она да му правим дзз. Доктори не за... Нема шанси. Што немам пробано? Со убав, со муабет, со досадвење, со награда, со Јас да можам да бидам, нема да се кандидирам никогаш во животот, ама, на пример, ево, сега ми текна да можам да бидам, на пример, градоначалник, ќе ставам директива одма во резерварон што е за вода, во водоводон, соодветна, тоа ќе си биде испитано како што си е све по ред, соодветна количина диазепам. Соодветна количина. За, или улје од ова растениево што е модерно сега, Да, бе, што да, се прават фабрики. Ставаш и како што се конзумираат сите до таа мера има да ги заболит половиот орган, што никој повеќе нема се замарат и ќе пропаднит ова идеја за праење на Во 8 сатот светло ќе си се гасит полека, И не треба и тоа е, батулец. Јас ќе си бидам последниот, the last, она, последниот кмет, што би се рекло. А? Имат логика? Уба е, не, уба идеја, бе, шо? И до таа мера толку ќе е све лабаво, што на некој ако му текнит во иднина, ние бамбара, ќе асфалтираме. Што ќе асфалтирате, Што ќе асфалтирате? Што ќе асфалтирате? Ола пај се, бе, брат. Оди пешки. Брат. Можеш да скршиш амортизер на патикава? Не можеш. Бој. Тоа многу ретро ми е. Ќе асфалтираме во 21 век, во 2021 година. Чуму ни е? Ќе асфалтираме ми е некако како демек, еј, знаеш ко на времето ти теквит ко да живееш, на пример, во некој во Шведска некаде и да речиш, абе, комшија, абе, знаеш што си викам, абе, години се имаме, се сакаме, што немаме поминато во животов. Сите препреки, премрежја, не знам што, скарици, марици, чуда, све. Дали сакаш чисто за кеф ко на времето да се подсетиме, да земе ова целово да го ископаме, да го оставиме година дена да се помачиме малце, знаеш, да газиме калој, да те пцуе дома фамилијава дека влегвиш обуен со калој, со 300, она чуд, и на крајот да се договориме и да си го асфалтираме. Еј, не ти е ретро? Ретро е. Тоа е ко за своја душа да го Тоа сега да излезеш да му речеш некого и одма ќе ти речит, леле, знаеш дека не ми има текнато нова? Батолец. Тоа е кој да ти речам се, јас тебе турбо мастика се сеќаваш? Ќе се наежиш. Ултра е. Ќе се наежиш. Тоа е, не знам. Или оние ни мастики што беа, пакетче овака беше долго и топчиња. Ако тоа не личи на мастика, ако е тоа шеќерче, ама Во кам ги имат. Уште ги имат. Да. Поретро ќе најме нешто. Количе за мали деца, ама со оние вакви педалчиња што е. Еј, Така, убајна. Така. Ет, ама ќе те вратит. Ќе те За врати. сега електронски, дигитални, Нема 6 везе. километри Нема, да на сега сат. то си Е, мисли такво вози, та количе. татко му на џојстикот. Да, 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 да. Не е тоа Скилов тоа. му го убиваш, Ова требеше да, да туркаш, ритамов да му го најдеш за да да те работи. затурке две И плюс, дечиња, а другарчиња. Детето што немаше такво количе, секогаш те туркаше од позади за ти да не она. И си мислеа двеве дека се возет. И после Некој дедо ти концепт. кон обврзан однапред те влече зашто ти не можеш да се вратиш пошто си изморен. Е, така и асфалтов. А овие Ми, телефонов му го некако. врзви сега и тоа Не знам. автоматски добиват батерија со GPS и джипов сам се враќа дома. А джипче волко, например. А фамилиарно мама на дрон го гледат. Да. Дома. Дур се спремат да и донесат зготвено. Пример, нешто. Не знам, Дури порачка. Дури спрема таја да и донесат готвено. Дур се спремат Знам. таја да и донесат од ова што носет кетеринг. Е, тоа е. А? Не знам, некако ептен ретро ми е тоа. Дали сакаш да ви асфалтираме улицава? Не морат. Ретро ми е многу, не знам. 21 век. Јас очекував пример, знаеш, сега понуда, на пример, во 21 век е да дојдат и да ти речат: „Здраво, ние сме од тие и тие, таја боја, таја идеја, таја и таја партија, дали сакате, ве пратиме долго време, ги знаеме проблемите на оваа мала, на овој дел од градот, дали сакате холограм да ви направи, или не знам шо да идет, место ти дојш на продавница, овде да имат малски дрон, што можеш да го пуштиш со апликација, да му нарачаш и нормално да го натоварат и да ти донеси дома.“ Пример, не знам, нешто од Многу модерно. Нешто од иднината, бе, брат, нешто, не знам. И ти да му речеш: „Не, не, не, не сме спремни ние за тие работи. Ако можете да ми го асфалтирате одека со качеро, да. Иначе не, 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 не. Не сме, не сме. Некои си сакат, ние не.“ Кој ќе те Ние не. цапни така кола во Вирон, ама точно го няма вака, овде кој ќе те помини. Ау, драш, вака. Ама кој е крив сега? Тоа не е поминвење, Тој тоа не е е миропомазание. Да, а ти се Тоа е брзаш вака негде, не знам шљак. кај што треба те Кошула дрес тенка кодигов да е ленена. добар, да, Трчаш си се на спремал. интервју за работа таму. Кога ќе влезеш, ти си ко од поплава исфрлен. Ко И после кој ќе те шприцнит ко да ти имат направено харикири на фаца. На таквово. И ќе се појавиш, ќе речеш: „Улициве се хаос.“ Да, да, разбираме, Да живее ние, зато Македонија, да живее Вранец уште една пар облека носам Ние со ги мене. Знаеме вашите проблеми. Ама ако ги знаете, бе, брат. Do something about it. Ако го доживеам јас, на пример, автопатов во Охрид Кичево, со точак ќе го извозам. Ако доживеам да го асфалтираат, ама прописно. Јас мислам дека нема потреба, веќе навикнати сме. Да, бе, да, Знаеш- низ оние да помин више. Знаеш кој она дел од животов ќе ни фали, заш сега се враќаш од Скопје. Има тензија, има дешавка, не знаеш ќе биди ли нема да биди, не знаеш дали ќе имат нова сезона од ова, од серијава. Од Friends. Разбираш? Или Викаш тоа, или пријател, кај ќе одиш Скопје, брат, имам фамилија, дете ми се роди, ама ќе дојдам, заш знам како е. Да. Ќе дојдам, не те оставам така. Разбираш, тоа е моментот. Не знам, ќе видиме во следната епизода на Нитро Нитро Цвај. Цвај. Братучет, чест и част. Чест и част. Ви благодариме на довербата. Гласајте за Нитро Цвај. Јепа. Следнава епизода. Кажи си го звукот, бе. Ај, еј. Јепа. Следнава епизода со програма ќе излезам. О, ќе спремам и јас. Леле, Праиме леле, леле, дуел. леле. Праиме дуел. Ајде. Ќе видиш. Ти скинам. Аха. Ти скинам. Мисли си ти со овие твои партииве Абе, ајде бе. да не Ништо не направите. Кој направите, бе? Да не Ништо не направите. Сега од штабов мој кој ќе ми припремет. Штабов сега ќе видиш. Ќе донесам полжав, тој побрзо ќе ја исполни програмата отколку вие од твојава, ова, како се вика. Ќе видиш. До толку се способни што им ги пишат. Еј, Да ти го пиши некој, не е за градоначалник, за премиери, да ти го пиши. Демек, ти сега како претседател, Коле, знам дека Демек, имаш ние многу ги знаеме обврски. проблемите, ама ги читат. Да. Заш многу се и Да, да, кој да. ќе памти Многу се, плюс кој ќе излезет, на пример, се десило некаква пиздарија, се нешто, и сега да кажи дека нешто, и чита тоа рефератов спремен овдека во два томој. Да, ние работиме. Толку? Е, Да, одлично. и И не тоа пишано, пишано, преведвено, сега новиов закон морат превод да има. И знаеш што ми е Па, најако? Сите кои ќе излезат на кампања се со насмевка, ама со пеха кисело. Она. И ние така ќе ја завршиме епизодава. Кој беше пеха бе кисело да бидит? Над Над 5,5? Над 5,5. Значи, 4,10. 6,7. Да, да нема многу ентузијазам. Аха. Нитро цвај. Леле, крајов е подраматичен и долг од Star Wars. Гасете жити се и доста е. Се нанервируваат.